Да не е мечка? Не сум мечка. Јас сум јети. И се викам Елизабета. Ние сите живееме во пештери. Мајка ми не ми дава да се дружам со луѓе, затоа што ја загадуваат планетата. А како се викате вие? Неверојатно! Епа баш вие можете да дојдете. Дојдете и ќе видите. Изненадување! Дојдете со мене. Некој ве чека. Тоа се дечињата. Никогаш порано не виделе луѓе. Да, целиот. Ама почнува да се топи. Луѓето загадуваат и планетата Земја станува потопла и дури и под земја. Многу е топло. Стотици, стотици и само неколку од нас знаат каде се сите. И мораме да се криеме. Вау! Што е ова? Ова е центарот на Мразилово, нашиот голем кристал. Оу, многу фанки! Од него имаме енергија за сѐ што ни треба. Но во последно време, речиси цела енергија ја трошиме за да остане студено. И секој леден град има ваков кристал? Не, не, некои по два. Ама, не, не, ве молам, ве молам, не, не, ова да остане тајна. Никој не знае за нашите кристали. Луѓето одамна ги знаат овие работи, само намерно, заради пари, користат бензин, јаглен и сѐ што загадува. Се надевам дека ќе дојде време кога ќе излеземе од пештерите. Но сѐ уште е рано. За луѓето, не за нас. Ама... Ма, не, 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 но, не, не, не. Вие сте добри деца и може да доаѓате кога сакате. Гого веќе ни кажа дека сте умни и забавни и... Да не заборавиме! Фантастични, фантастични! Бети, леле, и ти дојде! И кај нас во Мразилово се случува истото, како некој да ја расипал целата музика. И затоа дојдовме кај вас да побараме одговор, некаква помош. Среде соба високо, елката ми